Денеска сме во Обштина Аеродром, заедно со градоначалникот Ивица Коневски, на булеварот Основ, да промовираме еден проект кој што е во мојата изборна програма и во изборната програма на господинот Ивица Коневски се работи за продолжувањето на булеварот Основ во делот према Горно Лисиче. Значи, од февруарски поход према Тодор Чангов. За таа цел, значи, овој проект ќе биде правен практично во неколку фази. Во првата фаза, до почетокот на населеното место, новата населба, значи во Горно Лисиче, со оглед на тоа што се расчистени имотноправните односи, значи тоа ќе биде најпрво правено и ќе нема проблеми околу имотноправните односи. Вториот дел, во зависност од расчистувањето на имотноправните односи, ќе зависи и интензитетот на реализацијата на овој проект. Има одреден број на куќи кои што се во, значи во трасата на овој булевар, секако дека тие сите не треба да стравуваат, ќе бидат обештетени од страната на градот Скопје, ќе има разговори, преговарање и договарање со нив, додека не се постигне целосен договор и откако ќе се расчистат тие имотноправни односи, ќе биде реализацијата на втората фаза од овој булевар. Овој булевар е многу важен за реализација и за неговото продолжување, со оглед на тоа што веќе гледате готова е населбата во населбата Лисиче, или Горно Лисиче, која што веќе почнува да се вселуваат луѓето, така да со реализацијата на овој проект, барем на нив ќе им се подобрат условите и ќе им се овозможат практично и нормални услови за функционирањето на оваа населба, а продолжувањето на овој булевар понатака, по расчистувањето на имотните односи, према препомната станица, значи во Горно Лисиче, ќе се овозможи да жителите на Горно Лисиче, на ова новата населба, Тодор Чангов, имаат вака еден подобри сообраќајни услови, а воедно ќе се овозможат и услови за развој и нови инвестиции и нови градби во овој дел на општина Аеродром. Помошта од општината Аеродром и од господинот Ивица Коневски ќе ни биде неопходно потребна во расчистувањето на имотноправните односи и во техничката и урбанистичка документација која што ќе ни биде потребна, како и согласностите за реализација на овој значаен булевар во општина Аеродром, па и за градот Скопје. Благодарам.